Малку циркус во Манџа, дами и господа. Ќе ви го представам сега. The one and only, единствениот најдобар уличен артист, поет, уметник, господин Кристијан Бенито! Поеве, потице моја! Само проблем е што не знам кога да застанам. Погледнете како вози моноцикл! Уште еден круг, уште еден круг направи тука. Ајде, ајде ќе пробам. Не сум сигурен дали ќе успеам, но ако успеам, голем аплауз може да дајте за Кирил! За Бенито! А сега може и да почнеш да жонглираш. Не сум сигурен дали ќе успеам ниво. Ајде, видиме. Ново светлината тука. Земи, земи концентрација, земи воздух и да видиме еве го Бенито. Друг трик. Какви рефлектори имате, тоа е чудо. Па, најдобри рефлектори. Друг трик. Друг трик, мора да се симнеш, така е срце. Погледнете го ова, ова свика баланс. Дали ќе успее? Дали ќе успее, дами и господа? Па, доволно беше. Добра најава. Кики, остави го моноциклот. Дојди до мене да те представиме пред пошироката јавност, иако веќе добро те знаат. Ти се бавиш со уличен театар, се бавиш со уметност повеќе од 20-25 години. Така е. Со театар имам работено во македонско опери балет. Инако и балет знае човекот, еве една пируета може одма да покаже да видите професионално како се прави тоа, да еден широк кадар. Не е баш најпрофесионално, но... тоа е тоа. Тоа е тоа. И јас едно време знаев да жонглирам, ама не ме биваше во тоа, па си останав пантомимичар. Кики, ти освен тоа што си уличен артист, си и поет. Така. Имаш издадено две книги, три? Да, од кои едната е кратки разкази, а другата е поезија. Добро, дали може за гледачите само да речеме едно кратко разкажче да кажеш? Па една поезија може, ајде, да, поезија, една поезија може. Поезија, добро, има еден малку сега некој вака повозрастни луѓе вика дека не е непристоен збор. Туку дека се вклапа во песната. Така, чекај само малце, овде има едно влакнице што мислам дека треба да се тргне. Ајде, еден мал извадок од твојата поезија, се надевам дека ќе го сватат гледачите. Прво да го кажеш, твојот стил беше сарказам? Во главно да, да. Во главно да. Песната си курбана поезија. Слушнете. И се однесува на времето во кое што сите живееме сега. И да вака. Старите добри времења ги памтам по чистиот мирис на природа, суптилно спакуван во урбаниот ветер, кој мирно дуваше, освежувајќи ви го лицето како планинска вода. И нема да заборавам дека дишевме ко луѓе, иако тоа го правевме несвесно и рутински, чисто по навика, не знајќи што не чека и какви времења идат. Нете, поминаа години и полека дојде денот на денешниот воздух, кој е полн со метали и со вкус на асфалт, само затоа што човештвото отиде напред и све со него отиду без страна. Аплауз! Кики, што си, што не си веќе? Значи, уличен артист, уметник, поет. Кажи ми, каде се гледаш себе си во иднина? Дали ќе останеш да работиш на асфалтот? Или да, ќе, да. Или ќе пробаш нешто да се вметнеш во некој театар или во некоја институција, затоа што вреди ваков талент да се вклопи во некоја нели емисија. Ти благодарам, ти благодарам. Е, вака се, пред некој ден ме бараа некои мои клиенти што сум работел за нив пред 7-8 години. И господјата ме праша дали се уште работите оваа работа. Јас си реков: "Не изврав јас оваа работа. Таа работа ми избра мене." Така е срце мое. Така да, тоа е таа работа, си театар, цел живот бев со публика. На крај кога гости в театарот, испадна да правам представи, највеќе правам по улици, затоа што улицата е најголем предизвик за мене и ти знаеш сам, Кирил. Да, ние сме колеги со Бенито, може повеќе од 15 години, забавуваме деца по улици, возрастни, породендени, еве мала реклама да направиме. Така. Затоа што навистина е многу интересно кога ќе викнеш ваков гостин, ти си ни прв гостин од ваков тип. Драго ми е. Во нашава емисија и мило ми е кога ќе дојдат уметници кои што стварно ја сакаат уметноста од душа. Така. Така да ти посакувам се најдобро во иднина, се надам дека ќе се соработуваме понатаму. А сега да се навратиме на пријателството твое. Кој те повика тебе во Манџа? Во овој случај ме повика мојата долгогодишна пријателка и воедно комшика Ани Малинкова, која искрено комши. Комши, искрено сметам за едно од најхаризматичните и најпозитивни пејачки во Македонија. Леле, ки... Зошто? Она едноставно која ќе искочи на сцена,
Да, бе, плени со енергијата. Така е. Што е редкост? Харизмата, нели сигурно шмивката? Па, харизмата. Харизмата е скуп на насмивка и сјај во очите. И имаш и двете. Видете ли кој шармер е, Кики знае одма да ги освои вашите симпатии, дами и господа. А знаеш ли како ја викам јас, Сани? Не, поим. Македонската Моника Белучи. Леле, какво име си нашо, по-добро. А мене не знам ли како ме викаш. Айде кажи, Шерон Стоун. Шерон Стоун, така е, да, имате такви црти на лицето. На македонски, ако преведеме, Ирена Каменот. Ирена Каменот, да. И тоа не било каков камен, драгоцен камен. Капоцен камен. Капоцен камен. Смарак, смарак. Смарак? Може да, смарак. Океј, сега јас и Кики ќе се преселиме малку позади. Кики, може да ги остиш тие, нема да те тераме да жонглираш. Сите знаат дека си најдобриот жонглер во земјава. Ти благодарам. Туку да видиме ти дали знаеш овде да жонглираш со храна нешто. Ух, да пробаш еве со овие на пример тука да направиме нешто да се врти на ова. Па со танјирира. Па не си пробал до сега? Овде вака внатре. Ќе пробам дали можам со танјир. Вау. Вау, добро. Да. Треба да придржам нешто? Придржам. Сега ќе пробам другиот танјир. Овие се танјири за храна. Оп. Не сум толку добар. Не, не, добар си, само тоа е дел од шоуто, нели? Тоа е дел од шоуто, да. Имаме два танјири за две прекрасни јадења, што вие две прекрасни господи ќе ги направат. Танјирите се тука. Што ќе ставиме? Јадењето. Мислите дека лета тука, ај ќе придржам. Не, сериозно, ако се стави нешто ќе се врти или тешко? Тешко, тешко, ќе го изгуби балансот. Ќе го изгуби балансот, затоа... Е, ова, по-добро да не експериментираме. Ако сакаш, пробај, само да не лете. Не, не, ќе го изгуби балансот. Од кога ќе го спуштиме на земја, можеме и може така, добро. Ани, ја мислам дека ти треба да се качиш овде. Ево, на прст како се врти? Ана, на прст дека се врти. Ај, прстот, прстот, Ани, прстот. Ама, Ани, прстот е мрсен. И тоа е тоа, ми господа. Успеат, успеат. Иако немавме проба на оваа тема, сега прв пат пробавме. Е, Кирил. Па дајте му аплауз, дами господа, најдобриот бод. Успеа, да. Успеа, маци и еден збалансирам. Со години треба човек да посвети како би успел во него. Е, сега доволно ве забавувавме ние, Ани. Време е ти, затоа што си го повика твојот комшија да ти даде поддршка, да му испееш една песна, ама на Увце. Е, на Увце. Па ние, која си готвам, јас, Кики, знам. Кики те слуша. Да, вие сте комши, кој е горе, кој е доле, да, како живеете ли? Да, Кики жонглира тамо доле нешто, јас од изгора нешто правам. Вика, што правиш ти, жонглираш, ме нервираш? Си шукал ме, како што кажа поморзије вас, звука по фарма. Да, што ти е за боксирање, како беше? О, да, да, да. Да, инаку татко ти е познат боксер? Боксер, да. Така, на и ден денес имаме дома боксерска вреќа. Еден од спортовите со кои што се бавам, освен жонглирање, бидејќи жонглирањето спаѓа во креативен спорт. Така е. Еден од спортовите со кои што се занимавам се бокс и пливање. Ани ме знае меѓу другото дека тресам вреќа по дома, бокска да, вежбам, она во шетах утрето. Ани ма најпредна. Ја сакам да дојдам таму на вреќата од маса, да удирам некогаш кога сум нервозна. Дај да направи видео за некој од нив социјални мрежи. Така, да. Не ги знам ја тие како сега социјални мрежи со кратки клипови па нешто. Да, на TikTok. А ти си главна таму, знаеме за тоа се пофали минати од пат. Ани, очекувам песна. Јас исто и ова. Ние ќе преземеме тоа на социјалните мрежи, знаеш ти за тоа? Кажи, Кики. Ма како не? Да. Дај една песна, дај една спеј више. Значи сега треба да пееме. Македонско девојче, китка шкарена, во градина набрана, дар подарена. Дали има на овој бели свет поубаво девојче од македонче? Нема, нема, неке се роди поубаво девојче од македонче. Кавадарчанче, некој тиче од таму. Кавадарчанче, кавадарчанче. Викло, вината. Вино, кажи која е вино, најдобра вино, да. Вино им веритас, како беше тоа? По виното е вистината. Така е, Ани, многу добро. Виното е вистината. Ани, ти многу добро го знаеш да. Тоа, во што се крие вистината. А сега би сакал да прашам, кај ни избега Ирена Спасовски? Ирена, нека да за вас, дај си, бе. Чекај да видам да не се бутна уж поред нешто. Не, види како ова, Кики. Абе, Кики, не знам. Кики, ти да не направи магија да ја снима. Во случајов не. Нешто, нешто направи. Обично, право, во случајов не направи.
Јас мислам дека ти се шегуваш, сега повторно ќе направиш да се појави од некаде. Би требало да е тука. Океј, ние ќе се ја почекаме Ирена, а до тогаш Ани ќе не забавува, ќе ни испи уште една песна. Вино пијаме, ракија, вино пијаме, ракија. Ани, може да се придружиш. Конја јава, маѓамија, конја јава, маѓамија. Браво! Да, ја свирам, признам дали јам дозволам да свирам, извината. На сцена не се свири, викаат, не се свири затоа што ќе те исфиркуваат, меѓутоа ова е лабава сцена. Така, спонтанно. Нема зашто се секираш. Ирена, ти се знаеш со Бенито? Да, секако. Да? Дали ти се допаѓа неговата професија? Ма нормално, забавна професија, секогаш добро дојдена. Реки, ние не сме доктори, значи да се занимаваме со болести, со таките на луѓето. Секогаш примамуваме насмевка на лицето на луѓето и мислам дека нема пуба професија од нас. Така, слава се. Така. Иренке, сега би сакал да ни спееш ти една песна. Затоа што ова е делот од манджака што треба да си пееме сега. Доста готвите зборите тука за мир и изобазо. Постои ли можност јас да нарашам една песна? Постои можност ако ја знаат. Не мисля најскапото да ми ја побориш. Не. Една песна која може да... Не, не. Која може да поседите за мојот колега Кирил и за мене. Ајде, нека биде забавна песна. Забавна? Може да, ајде. Дајте му нему вино ракија. Добре, добре, песна. Да, да, да. Ние сме чумбушли и стари и од времето се знае. Не сме многу стари. Целиот шифот му помина. Во ти е пусти мејани. Шал ги му беја другари. Песни му беја до зори. Дајте му нему вино ракија, па нека пије да се опије. И фалш ми дереш. Ей, мори моме, малој моме, тој е овој стар ракија. Тара-дара-дара-дара. Ей, мори моме, малој моме, стар жонглерај. Ова е стари, само млади енергија. Господ не ни дал талент за пејање. Наша гост, ти фалшираше цело време. Ама ти дал талент за пишување. Се радам дека ли ти упропасти песната? Ќе видиме. Ќе врадам. На видеотека ќе врадам и ќе видам како е станал. Така е, така е. Ај, еве, Елена. Така е, срце моје. Еве, што се ова? Ова ми е Еленка. Јас бе по подароци за Бенито. Елена, отренито. Сеќе те даруваме. Сеќе да те даруваме. Ова се дивела, правиш паста? Како не? Буни жонглира со шпагети. Не знам дали знаеш. И тоа сварени шпагети, он знае да жонглира. Добро, во следна прилика ќе ги свариме. Добро, прават само двајца луѓе во светот. И тие двајца сум јас. Да ги јадеш, не да ги жонглира. Фино се супер производи, причина за нашата насмевка. Има си што внатре. Јас ти ги препорачувам. Антибактериските су гирчиња. Знаеки дека живее сам, дека живее сам, сигурно ќе се ги скористим, си чисти по дома. Може Ани да ја викне како комшика да му зачисти некојаш. Не мора да му зачисти, значи внатре. Значи внатре има различни карти за печење. Прашува за рецепти Кики често пати. Кики ме прашува за рецепти често пати. Секако. Да, секако. Таа ми препорача една паштета од печурки. Да, од печурки. Да, ми кажа за... Наутро за појадок, ако немаш време да готвиш, ти земеш паштет од печурки. Да. И да бидам изгледа, тек денес не ја земам. Ето, значи ти ти како сојаш, добро. Но, имам лика, ќе јадеме заедно. Кој ќе дојдеш со Финова да ги спомаме, ќе јадеме и паштет од печурки. Ке направиме. Супер. Ке направиме, уште подобро. Ако си сам тама на Петисани, феноменално. Со некој друг да си ги грицкаш и да се зачини. Ја, Петисаните сами се јадат, тоа си сам. Не, тоа реков со друштво, обавезно да си викне. Со Ани, ќе си јаде. Кристал знае целото твое. Може и мене ќе ме викне. Узрасно колено, тама. Ете, ти знаеш. Крајот нема да можам да ги држам една рака. Уште едно. Олимпус се супер јогурти и сокче. Толку е тешко што не можам една рака да држам се. Повели тоа са нашите пријатели. Ми одеме гости на сите наши пријатели им даваме многу подароци затоа што ова се нашите спонзори, ние секогаш сакаме нашите гости да бидат задоволни. А сега само за вас, Кики Бенито ќе ви раскаже како го добил името.
Тоа вели срце. Ух, па моето има влече генеза од 1912 година, кога мојот прадедо дошол во Македонија по сплетно полности, затоа што во тоа време Балканот бил познат како регион во кој што имало најдобри жаби. А тој имал кујна во која се спремала жаби и батаци. Така е. И на истиот извор, каде што тој ги ловел жабите, мојата баба полнала вода. Така се запознале, настанала љубов и мојот дедо е производ на нивната љубов. Заслужува аплауз оваа приказна. Приказна. Затоа се вика Бенито, да. Дедо му бил од Италија и се тоа... А, е, тоа треба се... И се тоа, дами да, господа, е само една имагинација. А дали знае да направи манджарија? Манджарија? Манджаре, си. Сеньорита. Океј, ве оставам во добро расположение. Се надевам дека направивме мал штимун, малку да, се забавувавме, да. Попејавме. Кики ќе го испратиме. А се гледаме, колешка, за кратко на трпезата, да ја представиме тематската приказна, декорацијата и нормално да се испратиме. Поздрав, драги гледачи, го испраќаме Бенито. Чао, Бенито. Пријатно.